Bucks. Sabah dedi, poliçer ne yapmaya pis konuştu. Yine maf demişti, sabah ne deniz? Sabah ne? Yok, yine zemre ne kadar. İyi. Ve malte tira, kako ve te tira, ne maf te problem? Ne maf te problem? So poliçer. Ne bir kajan işte? Ne ne ne. Şto malte? Malte da da sabah ne, stres. Geçen sabah. Imaš, imaš je dogovor nekoj? Предходно дека ќе дојдат немавме никаква некој си негативно ништо ништо, ништо. Колку години ја им реков ја 8 години сум тука 8 години си чекај 8 години да. А како зва ја им реков зошто немам некој писмо пример да имам ја да ќе си одам ја сам ќе одам ќе се потпишам шо у 6 сату се вали полиција децата 6 почна да викаат од црква да плачат од кај се од кај од Венес сум не не од од Германија кој сте од Бадурхен Луиштат па близу таму Манхен таму Кажи ни, 8 години, како си стоил? Добро бе, 8 години таму. Немаше? Нема. Има пред 7-8 години имав ја да си дојдам. Од тогаш... Со адвокат сега... што ли? Да, со адвокат, сега на крај работа. Ага. И па тоа ништо не помогна. И си работил джаве, ништо не? Ево го и другарче, сега ќе изпаде. 4 години работа, сега ќе дојдам. 4 години на дом ми кажа. 4 години работа. И тоа он се се плаќа. Стан, сурија, вода, се он. Сам, пред социјално пак го донеса. А ти тука фамилија како? Куќа? Тука? Исто. Шо фамилија? Не, фамилија тука. Куќата, катастрофа, шо? Сега како ви се вратиш? Кај да се? У нормално живот тука. Ого, па тешко како. Шо се? Ти? Работиш ја претходно нешто? Там? Да, и тука. Работев, тука приватно. Те тоа бе фокирио ќуќу работа. После спата. Сега, ништо не знам, те наши идеш дома, не знаеш кај? Да. Ни куќа не си гледа ништо. Да, немам работа.